Во наредните денови од неделава следуваат дождеви кои ќе траат неколку дена, велат од Управата за хидрометеоролошки работи. Во наредните денови ќе имаме променливо облачно време, ќе има повремени локални врнежи од дожд, тоа се однесува за деновите заклучно со недела, освен во четврток и сабота, кога ќе превладува претежно стабилно време. Ќе дува и умерен до засилен ветер во петок и сабота од југозападен правец, а од недела од јужен правец, значи овој јужен ветер ќе придонесе да имаме и нешто повисоки дневни температури. Во кој дијапазон ќе се движат температурите? За утре веќе во Штип се прогнозираат температури околу 18 степени, во источниот регион ќе бидат главно во тој интервал од 16 до 18 степени, а во наредните денови ќе имаме и температури над 20 степени. Дали овие прогнози се однесуваат на целиот источен регион или ќе има исклучоци? Главно, значи, ќе бидат во целиот источен регион. Утре повеќе врнежи имаме во западните делови, како и во јужните, додека централните се со послаби услови за врнежи. Нешто повеќе можни се да има во петок, а и, како што веќе споменав, недела во попладневните часови.